Вистина да бидеме совесни граѓани, да не предизвикуваме пожари од било која причина. Како и секоја година, прашање на ден кога медиумите ќе бидат преплавени со изнесувања за шумските пожари и еколошката штета кои ги одбележуваат летата во државата. И покрај бројните кампањи за подигање на свеста кај граѓаните, последните 20 години изгорени се 10% од шумското земјиште во Македонија. Експертите предупредуваат дека ако не ги чуваме нашите најголеми природни филтри, како капка на дланка, ќе поминат генерации кои што нема да видат шума. Просечно во Македонија ни горат некаде околу 9000 хектари. Иначе вкупно за 20-тина години изгорената површина на шума и шумско земјиште е некаде околу 120.000 хектари. А иначе вкупната штета за овој период изнесува некаде околу неверојатни за Македонија околу 55-60 милиони евра. Според податоците од Дирекцијата за заштита и спасување, минатото лето шумските пожари се зголемиле за 40%. Јасно е дека луѓето кои подметнуваат пожари добиваат мала економска корист и не размислуваат за долготрајните последици на нашиот екосистем. На шумата е потребно повеќе од 70 години за да се обнови. Затоа надлежните треба сериозно да размислат како да ги спречат овие штети без оглед дали пожарот е иницирано човечка грешка или материјална корист. Според статистиките, 99% од пожарите иницирани се од човечки фактор. Евидентно е изголемувањето на интересот на граѓаните за користење на опожарени дрва. Жителите од село Нерези апелираат до надлежните институции да бидат присутни во ноќните часови, кога се најактивни подметнувачите на пожар. Значи, полицијата е активна, али ноќе не е толку. А сите работи се случуваат ноќе, низ овој терен. Има и вечерни патроли, и пешачки, и мотопатроли, но бројката која што ја посакуваат граѓаните не може да биде секогаш и во онаа бројка која што тие ја очекуваат. Денеска на сите посетители на водно во рамки на кампањата Лето без пожари, полициски службеници му кажуваат за ризиците и штетите од пожар. Активностите ќе продолжат во текот на летниот период со цел намалување на пожарите предизвикани од дневни манија.